Здраво, другарчиња! Моето име е Ивана и ова е нашиот простор за вежбање, опуштање и некогаш танцување. Ние кога бевме помали, кога бев како вас дете, немавме толку многу компјутери, немав многу играчки и често ја користев мојата фантазија за да си играм. Не секогаш имав со кој, некогаш морав и сама. Многу сакав да цртам, многу сакав да пишувам и поезија. Малку смешно ми изгледа од денешна перспектива таа поезија, ама тогаш толку ми го полнеше срцето да пишувам рими и зборчиња. Нашата креативност е неограничена. Секое дете има толку многу креативност во себе, може што сака да прави и да искористи својата фантазија за многу да постигне. Имаме многу начини на изразување, ама денес сме тука да повежбаме, малку телото да го вклучиме и затоа ќе предложам да почнеме со танцување. Пробај да ја слушнеш песната, пробај да го слушнеш ритамот. И најди се во телото, почни да цупкаш малку. Вака ќе цупкаме и ќе почнеме да се движиме. И секогаш имаме начин како да се изразиме. Како од нас да излезат емоциите, тоа што чувствуваме. Можеме да одиме лево, десно, лево, десно. Вие измислете, другарчиња. Никој не ве суди, никој не ви кажува како треба тоа да изгледа. Ова е наш танц. Можеме да цупнеме малку, да скокнеме малку, да се разиграме убаво. Секоја музика е убава, секоја музика носи среќа и секое движење и подскокнување не прави здрави и среќни. Одма ни се забрзува срцето, ни се наоѓа целиот ритам во нас. Наоѓаме насмевка. И ова ми е мене омилениот начин како да го уклучам телото. Сега ќе скокнам и ќе се спуштам. И како жабче, имам многу енергија. На сите страни да се движам. Секако да се изразам. И можеби да почнам да се вртам во една насока, па во друга, за да не ми се сврти. Преку танцување, другарчиња, преку играње, можеме секогаш да најдеме нашата фантазија да се отвори. И ако се умориме, пак можеме да се вратиме на тоа цупкање, да го најдеме тој ритам во нас. И можеби ќе треба да почнеме да се движиме понежно, да го наоѓаме нашиот ритам, рацете да ги кренеме и да потанцуваме со своето тело, без срам. Дали е брз ритамот? Дали е спор ритамот што го бираме, другарчиња? Наше. И нашето срце се убрзува. Нашето срце се радува. И кога ќе се умориме, можеме полека да успориме и да ја почекаме другата песна. Можеби ќе биде малку помирна, малку посталожена. И ќе ги ставиме дланките на срце. Или можеби ќе се гушнеме себе си. И тука ќе најдеме дека нашето срце бие, дека сме многу креативни, дека секогаш имаме начин како да се изразиме. Танцувањето е еден од многу. Тоа е мојот омилен начин како да го уклучам ова срце и да се наполнам со инспирација. И потоа, можеби ќе го извадам блокчето и ќе нацртам нешто прекрасно. Можеби ќе напишам некоја поема. Можеби ќе почнам да откривам како се прави музика и ќе научам некој инструмент да свирам, за да можам јас да ја создавам музиката за танцување што ми е моја. Има толку начини да се изразиме. И нема ништо што може да не спречи. Можеме поинаку да се облечеме, поинаку дома да си наместиме, да биде уникатно и наше, да биде некој израз во светот. Можеме да направиме поклонче за нашите другарчиња, честитка за нашите учителки. Се надевам вашето срце на овој час се наполни со инспирација. И сега, кога ќе го споделите со светот, светот ќе ја види убавината на вашите прекрасни срца. Ве поканувам секогаш да танцуваме заедно и кога не сме заедно да си пуштиме музика и да чувствуваме дека нашите срца бијат. Поздрав, другарчиња. Фала ви за вашата дружба, фала ви за ова танцување.